Навремена исплата на плати, одржлив развој, инвестирање и одржување во основните средства за работа како во делот на платниот промет, така и во делот на доставата, побараа денеска на предупредувачки протест вработените во Штипската подружница на Македонска пошта. Еве, денеска веќе е 15 во месецот, ние сѐ уште немаме земено плата. И условите за работа, значи, комплетно компанијата е во лоша состојба и ние бараме да се подобрат сите тие услови. Конкретно, еве, збориме за доставувачите, за поштарите, тие немаат опрема за да излезат на терен, лоши услови во самата подружница, значи, компјутерска опрема, кадар, кај нас секогаш недостасуваат доставувачи. И шалтерски работници, да, во некои ЕПМ пошти има и недостаток на шалтерски работници. Репрезентативните синдикати на официјална средба ќе ги достават барањата до управниот одбор и до генералниот директор, иако тоа го сториле досега во неколку наврати, но не вродило со плод, велат незадоволните од пошта. Затоа, мислам дека треба нашите барања да, доколку не се исполнат, тога ќе се преземат други радикални, порадикални мерки. Во Штипската подружница на Македонска пошта, што ги опфаќа експозитурите во Карбинци, Пробиштип и Свети Николе, вработени се 80 лица.